Ова се халите на поранешниот индустријски гигант Треска, кои први почнале да горат. Центарци слушнале експлозија и пукотници, а сите во околината веднаш ја почувствувале страшната миризба. Изгоре голем дел од остатоците на Треска. Каблите се стопени, старите машини сега се непоправливо оштетени и не можат да завршат ниту во музеј, а голема причина за чадоци и остатоците мебел, кои што со години скапувале во напуштените простории. Благодарение на брзата интервенција не е дозволено значи проширување на пожарот. Изгаснат е во рамките на она што е затекнато. Нема повредени за среќа наша, не повредени пожарникари ни граѓани, така да тоа рачунам дека е успешна интервенција од наша страна. Во погоните кои се тука, во непосредна близина има остатоци од неразлични лепаци, иверици, сунгери, можно е да имало и некоја боца. Така да не можеме да кажеме што е експлозијата, пошто поголем дел од кровот е срушен. Со текот на истрагата ќе си покаже што е. Локалците се навраќаат. Често се случува бараки на ова место да горат. Пожарот во Треска го нарекуваат традиционален. Слушнале покотници уште веднаш штом започнало да гори и се исплашиле за својот имот во непосредна близина. Сети пути го палат пижово. Нарав што го палат. Зато ние што треба да зијаме станови или што се легализирани. Не, не сте го ништо, ако ми изгоре и све. Па видав дим, еве, кој уште искача, видав дим од задната страна на мојот балкон. Дојдов овде, гужва беше и тоа е тоа. Дим имаше само пламен и пожарна ги гасеше таму, внатре во кругот на Треска. Ова е стар пожар, ова е, се пали на 5-6-10 години, Треска гори, традиционално. Индициите на надлежните се дека некој го подметнал пожарот. И скопската градоначалничка и првиот човек на центар ја пофалија брзата интервенција на пожарникарите. Тие беа 55 на број, први во пламенот и чадот. Последни излегоат за фатените хали за да кажат дека пожарот е целосно локализиран. Од индициите кои што ги имаме, најверојатно се работи за пожар кој што е отпочнат на потекот, како што ми спомна командирот, со сомнение дека има лица кои што го подметнале. Тоа е информација која што добивме и од комшиите кои што живеат тука непосредно, кои што видале лица дека има на овој потек. И искрено се надевам дека институциите ќе преземат се што е можно во нивна надлежност да се преземат мерки и да не се дозволи нити тука луѓето, нити било кој од граѓаните да бидат во опасност. Од добиената информација дека е настанат пожар, јас и заедно со мојот тим искочивме директно на терен, информирана е противпожарникарната единица. Бескрајно сум им благодарен за брзата и невремена реакција. Полицијата исто така беше на терен, заедно со пожарникарите и цел кризен штаб на центар. Првичната слика е нотирана, а во следните денови обвинителите ќе бараат одговори. Кој и зошто го подметнал пожарот на оваа локација, која инаку е исклучително атрактивна за големите градежници?